Владата го раскина договорот за издадената концесија за експлоатација на бакар од локалитетот Казандол Валандовско. Ова лично го соопшти премиерот Зоран Заев, според кого концесионерот Сардич Мца ги пречекорил роковите и не се придржувал кон договорот склучен од 2015-та. Односно во рок од 2 години од денот на доделувањето на концесијата за експлоатација на локалитетот Казандол, Општина Валандово, Општина Богданци, Општина Дојран, не е изградил постројка за експлоатација на катоден бакар со капацитет да процесира најмалку 50% од експлоатираната руда. Предвидениот рок од 2 години, според член 13 став 1, е суштинска состојка на договорот, бидејќи е даден како услов во јавниот повик и тендерската документација. Концесионерот Сардич Мца вчера информираше дека не постои основа за еднострано раскинување на договорот за концесија, оти сите членови од договорот и законската регулатива биле исполнети. Најавија тужба пред арбитражниот суд во Вашингтон. Се вели во сообштението на правниот застапник на Сардич Мца. Премиерот Зоран Заев вели дека кога него поништиле договорот за комплексот Казандол заради пробиените рокови, ке реагирале и останатите концесионери заинтересирани за овој локалитет. Но ваквите посебни услови се апсолутно сериозно прекршување на договорот и Македонија, ако него раскине договорот, може да биде тужена од секој можен потенцијален концесионер кој што би можел да ја земе самата концесија. Се работи за суштествена повреда, правото на компанијата секако постои, ние сме апсолутно од секој аспект ги разгледавме сите овие работи и овде и владата и Министерството за економија немаат многу што да одлучуваат. Сардич Мца тврди дека со раскинувањето на договорот за концесијата за експлоатација се нарушуваат билатералните односи меѓу Македонија и Украина, а се испраќа и лош сигнал на сегашните и потенцијални инвеститори.